ти сакам. Она што може да се направи во однос на традиционална музика, ние го баравме во минимализам, во едноставен звук. Како оние стари традиционални теми може да прозвучат со две тамбури, дев и вокал. И понекогаш со некои инструменти како гости, нормално. Така се создадоа оние хитови кои што сѐ уште се можеби онака едни од најслушаните, како Мори чупи костурчанки, Твоите очи, Лено и така натаму. Она што го работиме со Баклава во иднина се повторно и повторно истражување на тема соединување на музиките на, особено во нашето поднебје, значи од старата Отоманска империја, а секако и авторска музика, значи наши песни и текстови.